дали завршува бесплатниот преглед на пациентите кај својот матичен лекар. Здружението на приватни лекари на Република Македонија до Фондот за здравствено осигурување на Македонија доставило барање во кое приватните доктори бараат капитација од 65 денари, а пациентите да плаќаат манипулативен трошок за посета на матичен лекар од најмалку 30 денари. Ваквото барање за подигнување на капитацијата и воведување на партиципација од 30 денари, лекарите го оправдуваат со тоа дека матичните лекари немаат трошоци само за плати и потрошен материјал, туку и за кирија, софтвер, книговодител, фирмарина и слично. Лилија Чолакова Дервишова, претседател на Здружението на приватни лекари на Република Македонија, ова нивно барање го образложува на начин што таа вели дека заради зголемените трошоци за живот бараат поголем бод и од сегашните 55, капитацијата да биде 65 денари. Манипулативниот трошок од најмалку 30 денари кој треба да го плаќаат пациентите, велат од Здружението, мора да се воведе, бидејќи пациентите доаѓаат, ќе земат приоритетен упат и нема да појдат на лекар. Повторно ќе дојдат, повторно закажување, повторно принтање, и сето тоа им го одземало времето и на лекарот и на здравствените работници, и затоа мора рационално да се троши и времето за работа и здравствениот денар, истакнуваат од Здружението. Дали, освен досегашната партиципација на пациентите за одредени услуги, ќе треба да издвојуваат и по најмалку 30 денари од посета на лекар, ќе зависи и од одговорот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија, од каде сѐ уште не се изјасниле по барањето на приватните лекари. Здружението исто така бара и намалување на казните кон примарното здравство и зголемување на буџетите на приватните специјалисти кои работат со Фондот за здравствено осигурување на Македонија.